Недоволното вложување во научни трудови и литература, вработување професори со несоодветни дипломи, митото и корупцијата во самиот образовен процес се само едни од причините зошто нашите универзитети ги нема на шангајската листа, а единствениот впишан на листата УКИМ од година во година е се подолу, вели професорот Рубин Земон. Образованието го плаќа данокот на децениското носење неадекватни закони, неказнувањето на коруптивните процеси и одливот на мозоци надвор од земјава. Кај нас прилично сме толерантни на незаконските дејанија, се сечаат еднушка во 2012-13 година во Охрид, во Апостол Павле, изби афера каде што Државниот просветен инспекторат откри дека ректорот нема соодветна диплома, докторат немаше за да биде ректор, меѓутоа и после тоа истиот ректор положи да уште два мандати ги имаше, ги истрави како ректор, и никој од тоа од повеќето институции не реагираше за таа работа подобри, човекот си ги заврши двата мандати, ни тогаш не беше, ни сега не е во Македонија, меѓутоа ете, од таа толерантност према да кажеме незаконски, неетички, неморални, да кажеме феномени и појави, нормално што се случат вакви работи. Мешањето на политиката и политичарите во високото образование е исто еден од пресудните фактори. Потребен е посериозен пристап кон овој комплексен проблем, а не носење адхок решенија на законите за високо образование, додава Земон. Не треба да се избегне одговорноста на професорите, на академската заедница, и тоа е факт дека нашите професори не можат да ги задоволат стандардите што е можеби ги бара таа, да кажем, меѓународна заедница. Ако се направи едно истражување, ќе видите многу мал број на професори кај нас и го зборуваат англискиот јазик, тој да кажем академско ниво на англиски јазик. И додека дел од јавноста покажува загриженост поради ваквите поразителни резултати на македонското образование, политичарите истите и овој пат ги искористија за дневни меѓусебни политички обвинувања. Каква власт, такво образование, велат од ВМРО-ДПМНЕ. Димитар Ковачевски е премиер и професор на НЕМА факултет од Македонија, меѓу првите 2000 најдобри факултети на шангајската листа. Од СДСМ пак возвраќаат и обвинуваат за непотизам. Мицкоски е професор на машинскиот факултет при УКИМ, на тој ист факултет магистрирал и докторирал, а на истиот тој факултет професор бил и неговиот татко. Мицкоски своевремено бил асистент кај собствениот татко, што е врв на непотизам, велат од СДСМ.